Како го оценувате изборниот процес во Македонија? За жал, и во овој изборен процес мора да се констатира дека Република Македонија покажа дека нема демократски капацитети за да спроведе фер и регуларни избори со почитување на правото на граѓаните да го дадат својот глас. За жал, и во овој изборен процес ги нотиравме истите оние пропусти кои што ги нотиравме и во предходните изборни процеси, зборувам пред се за локалните избори. Имено се случува буквално истите нерегуларности кои што ги нотиравме и предходно. Значи, гласање во име на починати лица, фантомски гласачи. Меѓутоа, јас би сакала повторно да го потенцирам она што го потенцирав и на денот на во вториот изборен круг, а тоа дека сите овие изборни нерегуларности може би не се толку сериозни ако се има предвид фактот дека во Република Македонија се случува едно структурално насилство. Не станува збор само за технички нерегуларности во текот на изборниот процес. Станува збор за една машинерија која што направи масовна окупација на сите оние кои што работат во државната и јавна администрација, сите оние кои што примаат плата од државата и се принудени да гласаат секако за политичката опција која што е на власт. Проблемот со избирачкиот список беше евидентиран, но ДИК и МВР ја префрлуваат одговорноста од еден на друг. Како е вашиот коментар? Кој е вашиот коментар? Тука мислам дека се потврдува она што го реков за немањето демократски капацитет. За да може да се спроведат регуларни законски избори, државата треба да има институции кои што функционираат и кои што се свесни за одговорноста која што имаат во тој процес. Меѓутоа, ние се соочуваме години наназад со институции кои што служат како инструмент на владеачките партии заради секако постигнување на она што представува основна цел во изборниот процес, а тоа е добивањето на гласовите на граѓаните. Имено МВР во овој изборен процес бевме сведоци дека беше директно вклучена во она неконтролирано издавање на лични карти. Државната изборна комисија од друга страна не постапуваше по представките кои што беа испраќани, сега зборуваме и веќе ги спомнам и Цивил, значи сите оние коментари и забелешки кои што ги имаше Цивил испратено до Државната изборна комисија беа третирани како коментари или забелешки од информативен карактер. Мислам дека капацитетот на една држава се може да се илустрира токму во овој сегмент. Колку институциите можат да одговорат во согласност со надлежностите кои што ги имаат во изборниот процес. Кај нас, за жал, не можеме да се подпреме ниту на Државната изборна комисија, ниту на Министерството за внатрешни работи, кој што дефинитивно е соучесник во оваа голема изборна измама која што се случи, ниту пак можеме да се подпреме на Управниот суд, кој што треба да постапува по жалбите, нели, од изборниот процес. Истото беше констатирано и за време на локалните избори. На изборниот ден партиски активисти со избирачки списоци, значи евидентираа кој гласа, кој иде на гласање и кој не. Како е вашиот коментар за врска со? Истото беше забележано, односно нотирано и од страна на Хелсиншкиот комитет, бидејќи имаше граѓани кои што се јавуваа и кои што тврдеа дека и телефонски биле запрашувани од контакт центарот на ВМРО, дали отишле на гласање, за кого гласале, таа појава да граѓаните бидат дочекувани надвор од избирачкото место и проверувани за која опција гласале, е присутна години наназад и тоа е тој притисок за кој што зборував и на почеток. Сејањето страф помеѓу граѓаните е особено присутен за време на изборите. Тие се ставени во позиција да мораат да размислуваат за својата екзистенција, па и сигурност, ако земеме предвид што се случува со сите оние кои што
нели ја критикуваат власта или се опоненти на присутната политичка опција. Тоа е, мислам дека, карактеристика на сите авторитарни режими, она што денес на нас ни се случува е токму тоа. Со сеење страф, со формирање на една гломазна администрација, која што фактички представува електорат, да се создаде една машинерија која што за секој изборен процес ќе го прави токму она што го сака партијата на власт. Кој е вашето мислење за одвојување на државата од партијата? Па немаше такво нешто. Меѓутоа тоа не го констатираме само кога станува збор за изборниот процес. Имено, политичката партија која што е на власт, всушност ја представува државата. Во Република Македонија не може да се констатира ни тоа дека се почитува принципот на поделба на власта, бидејќи зборуваме за една предоминантна улога на извршната власт. Ние веќе не можеме да зборуваме ниту за независно судство, ниту за собрание законодавна власт, кога знаеме дека и судството, и законодавната власт се директно под влијание на извршната власт. Законите се носат диригентската палка на владата, а судиите одлучуваат онака како што ќе им биде наложено од страна на власта. Значи, буквално не може да станува збор за владењето на правото и на правната држава. За жал, во ваков случај, највеќе се на удар човековите права. Јас морам да потенцирам дека она што Цивил го правеше за време на изборите беше можеби единствениот, да речам, момент во кој што можеше да се почувствува дека во оваа држава сепак постои едно објективен и непристрасен мониторинг. Мониторинг кој што може да даде слика за тоа колку се почитува правото на граѓанинот, слободната волја на граѓанинот, колку машинеријата која што ја нарекуваме влада, држава, може да спроведе законски избори. И за крај кажете ни, дали имате забелешки во врска со изборната регулатива? Па знаете, пред секој изборен процес, дека власта го надополнува, го изменува изборниот законник, постапувајќи во согласно со препораките на мисијата на ОДИХР. И оваа година, во јануари 2014 година, беше законот дополнет, со тоа нели се воведе и оној метод на маркирање на гласачите. Јас не би рекла, како и за било која област кога зборувам, а кога станува збор за човековите права, дека основната пречка за да граѓаните ги остварат своите права, дека е законодавството. Напротив, јас не мислам дека законите се спроведуваат онака како што треба. Не станува збор за тоа дали имаме ние добар изборен законник или не. Станува збор за тоа дека едноставно нема волја да законот се спроведува онака како што налага една правна држава која што ги почитува принципите на таа правна држава и ги почитува човековите права.